Ова боли, ова теше, ова не се излекува, луѓе. Нема утеха, нема среќа, нема живот. Ние сме со вас, и ние сме со вас, и ние сме со вас. Со фотографии од своите чеда во рака, солзи во очите и транспаренти со пораки за правда, родителите на загинатите во трагедијата во дискотеката Пулс, заедно со жителите на пробиштипското село Ратавица ја одбележаа задушница. Во болка и тишина, тие им одадоа почит на 63 млади животи што згаснаа во трагичниот пожар во Кочани. Жителите и блиските роднини на загинатите испратија јасна порака. И ние сме со вас, како знак на заедништво и поддршка. Присутните повторно побараа правди и одговорност за трагедијата што ја потресе целата држава. Вела дека болката не поминува, но дека споменот за нивните најмили ќе остане да живее за секогаш. Јас многу добро знам кој не сруши, но многу подобро знам кој ни ја подаде раката во овие наши тешки моменти. Знаев и знам како да се раздолжам, но оваа наша пуста, проклета судбина не ми го дозволува тоа, луѓе. Мораме да дадеме и да го кренеме гласот. Јас во секој случај знам да се извинам, но знам и да простам. Но простувам на оние кои побараат помош, која бараат помошта. Се извинувам, која бараат прочката. Не можеш да и простиш на оние кои што не бараат прочка, не ја признаваат вината. Ако и прости судот на тие што направија греф, верувајте ми, дека ако ќе ослободат, тие повторно истото ќе го направат. Тие повторно истата грешка ќе ја направат и затоа што мислат дека се во право. Затоа секој што има вина треба да се одговара. Секој според својата вина и својата пресуда. Пред присутните од лице место се обрати Валентина Христовска, мајката на Павел Христовски, која со солзи и болка во душата се заблагодари за поддршката. Нека секое изговорено име биде молитва. Нека секој наш чекор биде завет, дека никогаш нема да ги заборавиме. Господ да ги насели во Царството Небесно, меѓу ангелите и праведниците, а нам да ни даде сила да го носиме овој тежок крст и да останеме достојни на нивната љубов и борбата за вистинска правда. Сега ќе ги прочитаме нивните имиња. Адриан Живков, Александар Алексов, Александар Глигоровски, Александар Ефремов, Александар Карадаковски, Александар Коларов, Александар Петров, Александар Стојанов, Александар Ѓоргиев, Ана Коцева, Андре Лазаров, Андреј Панов, Андре Стојанов. Маршот за овие ангели продолжува и понатаму. Родителите велат за правдата на своите чеда ќе се борат до крај. Судењето е се уште во тек. Пожарот зеде 63 животи, а повреди околу 200 лица, кои беа транспортирани на лекување во и надвор од државата. Во моментот дел од нив се уште примаат терапија.